Добре дојдовте во нова епизода од Моја сторија. Се надевам дека сте здрави и ведри и не следите од вашите домови, или пак доколку не следите на нашиот стрим на Facebook, негде од надвор, се надевам дека сте прописно заштитени. Минатата епизода разговаравме, односно темата беше онлайн насилство или понашки кажано cyberbullying. Се разви сочна дебата на таа тема, затоа предлагам да погледнеме некои од поентите кои што ги направивме во студиото. Најчесто гледно и некои што нели се жртви на сајбер насилството се лица кои што можеби се поповлечени, поподложни на тоа, лица кои што се интроверти, кои што имаат пониско ниво на самодоверба. А од друга страна пак оние кои што го вршат сајбер насилството се оние лица кои што имаат поголема моќ, како може да се каже. Со самото тоа дека живееме во такво општество каде што кога се случуваат такви работи, голем дел од луѓето не ги осудуваат оние кои што го направиле тоа, односно ајде да ги наречам злосторниците, туку ги осудуваат девојките или личностите кои што се Жртвата е секогаш виновна. Да, виновни. И тоа е она што предизвикува најголем страв кај личноста кога ќе се случи тоа нешто. Форма на насилство како е секоја друга, но за жал ова се случува во дигиталниот простор. Што за вакви услови на пандемија е уште почесто, бидејќи нели некако се премести целиот живот во сајбер простора. Има одредени упатства. Се обидуваме да се справиме со ова прашање. Ова е тешко прашање бидејќи нема меѓународно тело, нема само меѓународна полиција, а голем дел од компании работат на меѓународно ниво. Многу е важно превентивно да се делува, да јакне граѓанската свест. Пред се во смисла на тоа дека тоа треба да го пријавиме, не треба да го криеме во себе. Колку повеќе го криеме насилството, тоа знае да биде уште посилно и уште во поголеми размери да зафаќат. Многу често се случува да ја слушнеме фразата излези малку надвор, ајде нека те фати воздух, не знам, доста седиш пред компјутер, излези, дружи се. Тоа најчесто е од нашите родители. Тие во тој момент не знаат и немаат предпоставка дека можеби токму нивното дете е можеби интроверт, можеби има проблем да излезе надвор, можеби ако за нив дружењето е така лесна процедура, за него може да е голем проблем. Можеби се чувствува инфериорно во неговото друштво, можеби неговите другари го малтретираат. Затоа денес темата за разговор е социјализацијата на младите и многу е важно да кажеме дека тоа не подразбира само дружење. Гледаме едно кратко интро за денешната тема, а потоа ќе ви ги представам и нашите гости. Социјализацијата е доживотен процес преку кој луѓето ги учат вредностите и нормите на даденото општество. Социјализацијата не е исто што и дружењето. Дружењето е социјално мешање со останатите, како на пример семејство, пријатели, соседи, соработници, додека социјализацијата е покомплексен, повеќе слоен и формативен сет на интерактивни искуства. Социјализацијата е адаптирано до животно учење и искуство. Општеството постојано се менува и затоа постојано се наоѓаме во нови ситуации, како на пример нова работа со различни норми и вредности, нова семејна улога, преселба и нова средина, нови верувања и слично. Едноставно, во текот на целиот живот зависиме од социјалната интеракција за да обезбедиме информации и вештини што ни се потребни за да бидеме дел од општеството и да го развиеме она сопственото јас. Социјализацијата е клучна и за поединците,
особено младите и за општествата во кои тие живеат. Како индивидуи, социјалната интеракција ни помага да се видиме себе си преку очите на другите и како се вклопуваме во поголемиот свет. Покрај тоа, за успешно да функционираме во општеството, треба да ги научиме основите и на материјалната и на нематеријалната култура. Од тоа како да се облечеме до соодветната облека за одредена пригода, колку спиеме до тоа на што спиеме. Од изборот што се јаде за ручек до како да се користи шпоретот за да се подготви истиот. Што е најважно? Мора да научиме јазик, без оглед дали е доминантен јазик или вообичаен во субкултурата, без разлика дали е вербален или преку знаци, за да комуницираме и да размислуваме. Едноставно, без социализација немаме вообичаено предпознатливо чувство за себе. Но како пристапуваме кон оваа тема? На кои појави треба да се обрати внимание? Што чувствуваат младите што не се вклопуваат во општеството и зошто не се чудни, туку само поразлични? Чувство на отфрленост, печатот дека останатите поинаку ги перцепираат и комуницираат со нив. Чувство на осаменост, желба за искрено другарство, но немаат потреба од голем круг на пријатели. Доволен е само еден или двајца. Чувство на целиот свет е против мене. Состојба дека како поединци не се прифатени од општеството. Чувство на депресија, постојана дилема околу прашањето: што останатите мислат за мене и како ме доживуваат или битно е како јас се чувствувам на крајот од денот. Потреба од прифаќање. Време е општеството да започне да ги прифаќа и почита овие индивидуи само како различни, а чудни, бидејќи и другиот нормален можеби е само различен. Така, денеска за оваа тема избравме експерти, луѓе кои што се директно инволвирани и кои што можат да кажат малку повеќе од своето искуство. Во студиото имаме Розита Талевска Христовска, менаџер за вмрежување на партнерство и видливост во Europe House. Добре дојде би ти кажал, но ти си веќе дома, така што за неверојатно јас добро ве најдов, треба да кажам тука. Да, во домот наш. Беки Мјашари, менаџер на Младински ресурсен центар ICAN. Добре дојде. Орхидеја Шурбановска, универзитетски професор по психологија беше. Да. Така. И на другата страна од жицата ги имаме Деспина Стојановска, психолог, представник од ХОПС и студентка на Орхидеја. Добре дојде. Здраво, здраво. Дали не слушате? Да, јас одлично ве слушам. Одлично. И имаме Сања Стефанова, основач на младински работник во Младински борд. Добар ден. Добро ве најдов. Ајде, добре дојдовте и вие, сите се слушаме, сите сме тука. Јас би почнал со професорката, нели? Затоа што ќе ми искара дома дека не сум дал предност на професорката, а тоа е што се подразбира под терминот социализација. Многу често знаеме да го протнеме и да го смешаме тоа дека кога ќе се каже социализација се мисли баш онака на буквално вулгарно дружење, но тој збор е многу повеќе. Вака, се очекува од мене да кажам дефиниција за социализација. Тоа се виде на видеото, нели што го пуштивте, тоа е процес кој што во кој што се учат правила, норми на однесување, вредности, се со цел нели да човекот, индивидуата биде прифатена од групата, од општеството, било каде нели во училиште, ако е дете на работа и така натака. Но јас ќе кажам од вашето излагање дека од дома ако ќе ме искараат ако не дадам предност на професорката, што значи дека е тоа некој вид на правило кое што се учи, не тоа, нели ова што го кажавте вие, туку сакам да кажам имаме некои правила кои што ни се наметнати уште од детството, од родителите. Социализацијата почнува уште во семејството, затоа што првиот социјален свет на детето се мајката и таткото, нели? Тие се негови и другари на некој начин, не само родители бидејќи се грижат за него, но покрај грижата, хранењето, нели, сите други хигиена и така натака, задоволување на тие потреби, родителството е важно затоа што влијае и на социализацијата на детето, односно воспитување, би рекле педагозите, ние психолозите велиме социализација, учење на детето за одредени начини на однесување
за да полесно утре нели се прилагоди или биде прифатено од средината. Така што, нели, пак ќе кажам, социализацијата е процес кој што почнува во семејството, но понатака средното детство, адолесценцијата предност земаат врсниците. Тие ги наметнуваат или си ги делат своите правила на игра, нели, начини на однесување. Тие стануваат веќе модели за разлика од тоа што во детството биле модели родителите или учителката, нели, тие што се значајни за децата, понатака, нели, во младоста стануваат врсниците поголеми фактори, да речем, на социализација, а секако дека постојат и други, тоа се медиуми, тоа се овие социјални мрежи, нели, од таму, и тоа е некој начин на социализација, особено во денешно време. Училиштето секако, нели, што во денешно време е малку домашно претворено и така променет е тој вид на дружење и на таа социализација што е исто така важна во училиштето покрај учењето. Така што ете, нели, социализацијата е широка тема која што флуктуира во зависност од, еве, како што се кажа, промените во општеството. Така. Деспина, кажи ми, со оглед на тоа дека глобалната пандемија се случи, трае веќе долго време, може ли отприлика да ни кажете како влијае социализацијата врз младите луѓе? Имате отприлика информации за тоа? Па се разбира, јас секојдневно работам со млади, а и ова што мојата професорка го кажа, во голема мера и го опфаќа тоа што, нели, очекуваме да се случи, именно кога ќе се сопра некаков процес. Се слушаме? Да. Океј. Кога ќе се случи застој на некој процес или замрзнување на некој процес, тој си носи своји одредени последици во целокупниот развој на личноста. Оваа пандемија направи потешкоти во повеќе насоки, меѓутоа ми се чини дека кај младите најмногу страда токму социализацијата, бидејќи најинтензивно се случува во тие години, во адолесцентните години. И тогаш една од основните развојни задачи на младите е да ги мерат улиците. А бидејќи не може да ги мерат улиците, тогаш, нели, се прашуваме како понатаму ќе се одвива тоа формирање на сликата за себе врз искуствата со интеракцијата со другите луѓе. Некој вид на отуѓување можам да забележам кај лицата со кои што јас работам. Инаку работам во ХОПС, во Центар за рехабилитација и ресоциализација на лица кои користат дроги. Отуѓување во смисла на тоа да оние постојани средби, оние ритуални дружења, излегувања, забави кои што ги имале, сега се намалени и нормално не се случуваат, и тоа придонесува да тие ги на некој начин ги направат дистанците помеѓу себе. Но се разбира, оние кои што остануваат во контакт со своите врсници, има, се разбира, и голем број на таков тип на млади луѓе, го продолжуваат процесот на социализација, само би рекла во еден поинаков облик. Така. Розита, Europe House е урбан простор баш креиран за младите луѓе. Тука може да учат, да се дружат, да истражуваат, да дознаат многу работи, да споделат ставови, мислења, дебати, тоа е, нели, ова што сега во моментот го правиме. Во тој контекст ме интересира колку придонесува целата работа која што се случува од страна на Europe House во однос на социализацијата на младите за време и пред пандемијата. Јас се радам ова што го слушам сега од соговорниците тука, пошто никош не сум гледала низ призмата на социализација, она што всушност ние го правиме низ различните типови на активности во Europe House. А типовите на активности, додека бевме во поранешно нормално време, да речам, било активирање на младите да се здружуваат на теми од нивни заеднички интерес, да кажеме. И во тоа време, додека може да се собираат на едно место, имавме над 100-150 луѓе кои би доаѓале во Europe House на различни типови, нели, на активност. Меѓутоа, со самата промена од во живо, во ова нормално, во новото нормално, така и ние се трансформиравме како Europe House и активностите ги префрливме онлайн, меѓутоа не застана тука работата.
со тоа што се организираат различните типови на активности од хакатони, каде што ги активираме младите луѓе да зборуваат на тема која што нив ги интересира. Дали тоа ќе биде, не знам, ментално здравје или е. Дали тоа ќе биде тема поврзана со Европската унија. Се обидуваме преку Europe House да видат младите дека всушност и младите во Европската унија се исто како нив. И тие се соочуваат со сличните проблеми, и тие ги имаат сличните предизвици. И тука се обидуваме да им посочиме, односно да ги доближиме до тие вредности таму, за да не се чувствуваат дека се сами пред се. Што е многу битно во случај кога некој нели, кога е во ситуација да мисли дека само него му се случува тоа и поготово кога не кажува во принцип. Баш сега низ призмата ваша го гледам дека всушност ние и тука сме придонесуваме децата, односно младите луѓе да се приближат до таквите вредности. Исто тука нели доаѓа и Еразмус, значи како програма која сте разговарале на моја сторија, меѓутоа многу од лицата младите кои биле вклучени во програмите на Еразмус се поканети да споделуваат со други млади за нивните искуства преку Europe House. И буквално доаѓа учење од млади до млади и си пренесуваат знаење и сами се едуцираат, да кажем, во процесот на аплицирање или стигнување до саканата цел. Тука имат и акции за чистење. Значи, организираме исто лица кои што се заинтересирани во акциите за чистење, особено со средношколци го правиме тоа, меѓутоа отворено за секого, каде што различни типови на активности им создаваат можности за придонесување исто во кон како што и ова е, нели, оваа емисија, впрочем, и EU House е креатор на активности кои што соединува различна група на луѓе, во случајов нели за младите ги збориме тие активности. Точно. Сега, ме интересира Беким, Младински ресурсен центар ICAN, тоа е центар што треба да биде поддршка за младите во Полошкиот регион, така. Да. Те молам да ни обясниш како функционира тоа, која е неговата мисија, зошто се вика ICAN, како им помага на младите во самодовербата да ја вратат и така натаму и така натаму. Значи, мисијата на нашиот центар е да ги издружува клучните чинители на заедницата, се со цел да се намали невработеноста во Полошкиот регион. Значи, центарот работи како иновативен центар и ресурсен центар, со цел за младите да се вработуваат или само вработување на младите. Нашата таргет група не се само младите во Полошкиот регион. Ние имаме таргет група и малите и средните предпријатија. Исто така ги имаме таргет група и стартап компаниите. Значи, низ различни обуки и активности ние им помагаме на младите во Полошкиот регион. Сега, зошто ICAN? Ние пред да се одлучиме за името, имавме една фокус група со младите од Полошкиот регион. Им дадовме некои предлози. Им кажавме дека пораката на името ICAN е дека јас можам. Значи, секој младо лице може да постигнува све што сака ако е посветен. И младите се одлучија за ова име и затоа е ICAN. Самодовербата, јас мислам дека е нешто што секој човек треба да има, пошто самодовербата на нас ни помага да ги постигнуваме нашите цели, ни помага за личен раст и за многу други работи. Ние преку нашиот центар веруваме дека можеме да им ја вратиме самодовербата на младите, а исто од лично искуство знам дека младите што учествувале во нашите активности веќе и се многу активни млади кои и имат многу самодоверба. Така, може да најдат, претпоставам, на социјални медиуми, на веб страни, така, значи на Google. Сања, дојде и ти на ред. Ме интересира, нели, излегување од комфорт зона, значи само по себе прилично стресно. Нормално, многу тешко луѓе можат така лесно да се мрднат од таму кај што се, особено промена на, не знам, на работна позиција, на не знам, се менуваат еден куп работи, се менуваат обкружувањето и така натаму и така натаму. Ме интересира колку невладините организации помагаат и придонесуваат за социализацијата да биде, нели, оној стрес да се намали за секој поединец млад човек. Да, токму така. Тоа што ние го работиме овде во Младински борд е најпрво адаптација на една млада личност, потоа интеграција на таа млада личност и потоа им даваме шанса на тие млади луѓе да действуваат и да го креираат својот сигурен простор.
Нешто што ние го работиме овде, да ги избегнеме оние традиционални форми на презентации, традиционални форми на комуникација преку презентации, дефиниции или преку тврдења што е добро, што не е добро за една млада личност. Оно што ние го правиме е користењето на методите како што се учење преку споделување на искуства, учење преку дискусија, учење преку работење. Што значи младата личност уште од 16 години кога ќе дојде во нашата организација, ја спремаме да биде одговорна за своите одлуки и ја спремаме да биде интегрирана во сите општествени сфери. Што значи ние подготвуваме како таа млада личност утре да се соочи со предизвици. Како таа млада личност да одговори на технолошките предизвици, бидејќи младите пред 10 години не се исто што и младите што се и младите денес, што значи дека сите овие промени што се случуваат барат поголема работа од невладиниот сектор и поголемо инвестирање токму во креирањето и развојот на една млада личност. Тоа што ние го нудиме пред се за младите од најмлада возраст, значи млади од 14 години, е посебна програма наречена од млади за млади, каде што младите не се само втората страна. Младите не се слушатели и учесници, туку младите се креатори. Младите се тие кои што иницираат, кои што донесуваат идеи и се одговорни за тие идеи. Па така ова иницијатива почнавме минатата година, досега имаме над 60 млади од целата држава кои што се вклучени во оваа иницијатива. Што значи тоа? Секоја млада личност само иницијативно изразува желба да организира нешто и да помогне на другите млади. Минатата недела организиравме доста добра дискусија со нашиот тим од Скопје за тоа што е дебатирање и што значи добар аргумент. Како тој добар аргумент ќе помогне на младите во иднина при работа, при интервју и слично, а еве утре го организираме и другиот настан кој што навистина е многу драг за мене, а тоа млади предприемачи. Младите само иницијативно ги поканија младите кои што се 16, 18 или 19 години, кои што веќе имаат свој мал бизнис, да ги споделат своите искуства и да ги мотивираат другите млади. Што значи да бидеш млад предприемач? Да ги мотивирате едноставно преку нивната поддршка и преку нивното знаење, тие самите да можат нешто да направат во иднина. Што значи нашиот пристап е повеќе во центарот на нашето внимание да бидат младите и младите сами да се осудат да бидат поразлични. Тој е нашиот слоган Dare to be different. Што значи без разлика кои се твоите ставови, без разлика кои се твоите идеи и твојата креативност, тоа е нешто што се цени кај нас. А ние како организација пренесуваме нивните идеи, нивните желби да бидат остварени со тоа што и даваме насоки и го покажуваме патот, структурата и целата логистичка помош која што може еден невладин сектор да даде и да помогне во процесот на развој на една млада личност. Во принцип, колку што сватив, ниту една организација овдека што имаме представници не имаат класично учење на што треба и како треба, туку едноставно се црпи потенцијалот на младите, само иницијативноста на младите да може да се приспојат дали во околината, дали во не знам, во животната средина, дали на работа, дали со пријателите и така натаму и така натаму. Предлагам пред да продолжиме да погледнеме на анкетата да направи Ксенија, а тоа е да видиме колку младите знаат што значи зборот социјализација, колку се запознаени со точното значење. Да видиме. Здраво, јас сум Ксенија. Денес ќе правиме анкета на младите дали знаат што е тоа социјализација и како ги прифаќаат во животната средина. Хајде да видиме што имаат да ни кажат. Што за тебе представува да кажеме социјализација и социјална личност? Социјална личност некоја што едноставно може лесно да се зближи со луѓе, што едноставно може да направи пријатели, да има добри односи со нив. Па социјална личност значи да биде окружена во околина со пријатели, со друштво, да биде активна на социјалните мрежи, и така натаму. Некој што се социјализира со повеќе лица, не знам, некој што е комуникативен, што изразува нели желба да се дружи, така. Добро, дали брзо те прифаќаат во нови средини? Па сметам да. Така ме прифаќаат, би рекол. Па да. Баш, да.
Да? А дали ти брзо ги прифаќаш луѓето во нова средина? Па не, вечно предпазлив сум со тој кој што имам, кој што се други. Нормално дека побрзо ќе ги прифатам, ама се уште ќе имам, се уште ќе разгледам за секој случај да не се лоша личност и Да, можам да се спределам доста брзо, бидејќи можам да видам што некое лице сака и што му се потребите, брањата и можам во однос на тоа да постапам. Дали сте се нашли во ситуација да мора да смените вашата работа заради тоа што средината не ве прифатила? Па не, никогаш. До сега не. До сега не. Океј. И што кога ќе дојде нов колега на работа или на факултет, дали го прифаќате брзо? Па реално да ти кажам, одма не, али после некое време да. Да, зашто да не? Дали би ти пречело да работиш со лице кои има посебни потреби? Не би ми пречело, нели се додека може да имаме комуникација меѓусебно, не би ми правило никаков проблем. Секако дека не би ми пречело. Не би рекол дека тоа ќе ми ствара толку многу проблем, сите сме луѓе крај на ден. Не? Сум имал таква другарче. А мислиш дека нашето општество има доволна интеграција за лицата со посебни потреби? Па има, али нема до тој степен. Треба да се обрне малку повеќе. Би рекол дека се уште треба таа стигма да совпадне во вакво време. Мислам дека нема и треба да се преземе нешто што побрзо. Сметам дека нема и ми текнува мене на случај еден во основно, каде што имавме личност со посебни потреби во оделението и не му беше баш зададена можноста која што не беше и на нас. Така да не. Прво кажува да, па после вика не баш. Така што веројатно и они не се сигурни секогаш што точно се случува, дали е доволно, дали не е доволно. Орхидеја, ме интересира дали со една речеме социјализирана личност, да речеме остварена социјализирана личност, по дефолт треба да биде и дружелюбива. Иако изгледаат слични тие два поими, нели, дружелюбивост и социјабилност, нели, како што кажа, не социјалност, социјабилност. Социјабилност. Yes, of course. Сепак има разлика, значи социјалност или социјабилност е нели човек кога се однесува на одреден начин кој што е прифатлив, како што кажавме, нели, од средината. Меѓутоа, дружелюбивост подразбира повеќе одреден вид на темперамент, како што е екстроверт или интроверт, кој што нели е различен кај различни луѓе и тие што се екстровертни се повеќе дружелюбиви, ми е потребно да се почесто во друштво, нели со врсници, со другари, така натака, а интровертите повеќе сакаат можеби да се осамени некои активности кои што се индивидуални повеќе, значи имаат и тие другари и интровертните, но може да каже да изгледаат вака помалку дружелюбиви затоа што немаат големо друштво, широко друштво. Значи би кажала дека се слични тие два поима, нели, социјабилност и друштвеност, ама не се изедначуваат бидејќи во друштвеност еве нели повеќе поголемо влијание игра темпераментот, односно интровертноста или екстровертност. А добро, треба да им се условно не е баш правилен можеби зборот да им помогнеме, значи не им треба помош. Треба ли да инсистираме ако некој човек е да речеме интровертен или затворен, иако функционира нормално да речеме на работа, си оди, не знам, освен што не се дружи, не сака многу, не знам, собири, не знам, треба да учествуваме во тоа да го смениме човеков или девојката, треба да се помириме со тоа, здраво е, не е здраво. Така. Значи, екстровертност и интровертност е особина која што ја имаме од нашето раѓање. Значи, таа е, како да кажам, биолошка, генетски предодредена. Ние сме, и сега не може да се каже, нели, и
претерано екстровертен или интровертен, некаде сме сите помеѓу таа екстровертност и интровертност. Сега има и нов термин амбиверт, нели, каде што е помеѓу интровертен и екстровертен. Секако дека интровертните личности се учат да бидат малку повеќе екстровертни во животот, бидејќи тоа е поприфатливо, нели, во средината. Но не може сосема да се, како да кажам, да ја смени природата, бидејќи тоа е негова природа. И повеќе можеби ќе биде склон на некои активности кои што се повеќе индивидуални. И тоа не е ништо нити страшно, нити, нели, како подобро се чувствува секој човек, така се однесува. Но и темпераментот, затоа што екстровертен и интровертен според Јунг се видови на темперамент. И тој во животот се менува и се учи, се прилагодува на барањата, нели, од средината. Така некој ќе каже, како мал бев многу срамежлив, сега еве сум професор, сум нешто, нели, каде што апсолутно спротивно тоа не е срамежно. Значи се менува, но сепак во основа има нешто што, нели, како темперамент го носиме и преферираме повеќе вака или онака, нели, преферираме да сме повеќе со помал круг на пријатели. Нели, интровертите обично имаат помал круг, ама подлабоко пријателство, а екстровертите повеќе пошироко пријателство, ама површно, така е во теоријата. Правиш, ќе правиш, гледа амбивертен да си. Да. Тоа е најбитната работа. Неодамна се отворија две европски куќи, едната во Крива Паланка, една во Струмица. Функционираат во ова време, има одзив таму, одат млади, ве пратат во однос, знам дека тука е прилично активно со настани. Што се случува таму? Не само што не пратат, туку и не надмашуваат со активности. Не јавно, не, секако. Можам да ги пофалам апсолутно Крива Паланка и Струмица, ни се новите членови на семејството на Europe House, каде што и младите луѓе од Крива Паланка и Струмица имаат можност, и не само од Крива Паланка и Струмица, него општо од регионот, пошто се активностите ги прошируваме на соседните градови, односно самиот регион како што е, и ги инволвираме благодарение на, нели, технологијата денес дека може да се поврзат и онлайн, така да не е исклучиво само за местото во кое што се наоѓа Europe House, него и во соседните градови. Продолжува истиот начин на функционирање како што е Europe House Скопје, така и во Крива Паланка и во Струмица, со тоа што секоја си има своја специфика, да кажем, пошто нели го одразува опкружувањето во кое што се порастени тие млади луѓе. Меѓутоа, од друга страна, можност да се социализираат, односно здружат со млади луѓе од другите делови од Македонија и не само Македонија, пошто не спомнав моментот дека ги проширивме ние активностите надвор од границите на Македонија и создаваме прилики на младите луѓе да соработуваат и да се запознаваат со пограничните места. Истото го направивме преку дебати. Имавме, значи, дебати со средношколци од соседна Србија, од Косово и од Албанија минатата година, а следниот чекор ни е веќе дебата со средношколци од 6 западно-балкански држави, односно од Западен Балкан. Така да тоа ни е следна активност во која што ќе инволвираме сите Europe Houses. Одлично. Беким, центарот кај вас се отвори баш во време на пандемија. Тоа беше пред 8-9 месеци, ако не се лажам, така. Кај најдовте баш тогаш да го отворите? Да. И како, што се случуваше во овој период? Ние со работа сме почнале пред 8 и 9 месеци, а центарот физички се отвори пред 2,5 месеци во Гостивар. Прво бевме во Тетово со канцеларии, додека се реновираше. За овие 9 месеци ние сме организирале 3 вебинари, 3 работилници, сме имале 5 обуки. Во нашите активности учествувале повеќе од 300 млади луѓе, а беа поделени некаде 120 сертификати. Исто така ние имаме 20 млади што се член во нашиот центар, имаме 4 волонтери, веќе едниот не е волонтер, вработен е, како резултат
што беше активен во нашите обуки. И потребата веројатно за да се зголема потребата за и обврските за работа. Да, да. И исто така пошто таргет група ни се и малите и средните претпријатија, сме имале некаде 170 часа менторство за малите и средните претпријатија во Полошкиот регион. Ова е што сме направиле за овие месеци. Планови за понатака имате нешто конкретно? Да, имаме курсеви за web developer, имаме за дигитални вештини курсеви. Имаме некои активности, ние например non-formal cafe meeting, значи неформално на кафе излегуваме и им се јавиме на градоначалници од приватниот сектор само за вмрежување, да се запознаеме со луѓето, па понатаму можеби тие ако имат некоја бизнис идеја, да може да им помагат може еден полесно на друг. да пристапат на тие луѓе. Тоа е. Така. И следен чекор со нив на соработка неки. Да. Ето излегува сите работи на виделина. Сите работи на виделина. Деспина, ме интересира нели после цела оваа работа со ковидов, што ќе се случи со социолозите, со психолозите, со психијатрите, ќе имаат полни ординации и работа. Кажи ми, ќе биде ли потребен еден така посилен чекор за ресоциализација на младите? Јас имам впечаток дека веќе почнува да се случува. Именно младите поготово, адолесцентите, тинеџерите и оние што влегуваат во група на млади возрастни, веќе почнуваат да пројавуваат некои одредени симптоми како анксиозност, како депресивни симптоми, како напади на паника, увлекување во себе, губење на смислата на периодот, ајде да не продлабучувам, нели да не одам во некои поголеми, позастрашувачки симптоми. Меѓутоа веќе почнуваме многу поинтензивно да работиме на овие теми. Велам за жал. Во иднина мислам дека најмногу може да се помогнат таме меѓу себе. Младите, не дека ние психолозите не може да им помогнеме, меѓутоа се случува истото на сите. И кога е така генерализирано тоа случување, разговорот меѓу себе, поддршката меѓу себе младите кои што би си ја давале, мислам дека би имала големо значење. Тоа не значи да се нормализира состојбата која што им се случува, симптомите кои што им се случуваат, туку едноставно да видат дека не се единствени во целата приказна. Хроницитетот на оваа пандемија и на мерките воедно се навистина и застрашувачки во неизвестност на оставаат сите, па и нас повозрастните. Исто како и медицинските лица и работниците и ние сме уште не знаеме кај се наоѓаме. Сања, ме интересира од муабетот претходно и сега што го кажа Деспина. Што мислите вие, дали младинските центри се доволна форма за да се помогне на социализацијата на младите? Треба ли нешто плюс да се направи, некој друг да се вклучи за тоа да биде, нели, она условно кажано ресоциализација да се случи погладко? Да, во овој процес не се само невладините организации или они институции кои што работат со млади. Ова е процес кој што ги вклучува и фамилиите, ги вклучува и школите, ги вклучува и универзитетите. Ова е таа алка на соработка за кој што ние тежнееме да ја продлабочиме и заедно да ги креираме оние програми кои што пред се ќе помогнат на младите токму во овој процес на повторна социализација или добро познатиот термин веќе во Европа post-COVID youth. Тоа што би сакала со вас да споделам, ние како организација во самата пандемија немавме многу простор да размислуваме, туку право да действуваме и направивме идеја, ја аплицираме таа идеја и ја добивме, значи имаме европски финанси за идеја за social inclusion of youth after COVID и тоа ќе го направиме преку многу поинтересен начин за младите како да искараме надвор, преку 30 ден предизвик, 30 дена надвор со цел да го остварите овој предизвик и со цел да го комплетирате овој предизвик. Ова ќе го правиме во соработка со универзитети, во соработка со општината и со организации и општини од Германија и од Грција, што значи во овој период нашиот тим интензивно работи за тоа што е тоа што младите сака да го прават надвор.
нели пост-ковид генерација и очекуваме дека таа социализација во првиот период ќе се случува на отворено и наместо да ги тераме младите или да кажуваме излезете навор бидејќи е добро за вашето ментално здравје, за вашето физичко здравје, туку да најдеме соодветен начин како тие да бидат само мотивирани, да излезат надвор и да се забавуваат преку социализација. Што значи самите активности ќе бидат индивидуални, потоа ќе имат предизвик да поканат пријател, да поканат член од семејството и преку овие предизвици тие на еден начин да се вклучат во овој процес на ресоциализација и на новото нормално што верувам дека ќе трае во наредните неколку години. Што значи поддршката ние што ја очекуваме од професорите, бидејќи ние сме во соработка со универзитетот во Штип, поддршката од професорите од универзитетот е неизбежна. Потребна е нивната методологија, нивниот став токму во овој процес, потоа општината, поддршка со овие простори на отворено кои што треба да служат како место за дружба во иднина, така. Не треба да биде само место каде што младите ќе пијат кафе или ќе се дружат индивидуално. Туку да креираме места, простор каде што сите овие организации заедно ќе действуваат и ќе придонесат кон една млада личност да се чувствува и присутна, да се чувствува и припанена од општеството со тоа што ќе овозможи нова забава, нова игра преку користење и на новите технологии и на традиционалните игри на отворено. Цело време разговараме за ресоциализација, а тоа толку е тешко во вакви услови да све имам впечаток дека што и да кажеме, како и начин да избереме, секогаш ќе најдеме на повеќе отпор од било што отколку полесно да се протнева. А инаку само да знаете дека не знам за вас и за младите, ама мене кој ќе ми дозвола да се излегувам слободно надвор, не знам што попрво ќе направам, дечки. Ја мислам дека ќе ми се случи средно школо од почеток целото. Предлагам сега да погледнеме, имаме една кратка анимација на тема моја сторија и на тема социализацијата кај младите. Да го видиме ова парче анимирано, па продолжуваме со разговор. Професорке, една работа која што обично родителите се загрижени е тоа да што се однесува до интровертите и по повлечените луѓе. Дали се они склони повеќе кон депресија? Тешко прашање. Дали се склони кон депресија? Па
Би рекла не. Не се поврзани тие две работи. Депресија е состојба на тага, на многу изразена тага. Сега причината која доведува до депресија не е поврзана некако со екстроверт и интроверт. Може би, баш напротив, екстровертот повеќе да биде депресивен во состојба кога е фрустриран да ги реализира неговите потреби за дружење, нели? А на интровертот пак може би сега им подобро му е полесно ја прифаќа, да речем, ова ситуација, бидејќи нема потреба, не отоварен да биде весел, и да биде така држелјуби, може да се посвети на други. Да си чита или да си гледа филм или да си биде на социјални мрежи со 2-3 другари со кои што нели си се дружи и така натаму. Така што не би поврзала толку нели екстроверт интроверт со депресија, зависи нели причината која е. Сега да, тука може би се поврзува со интровертноста, со осаменоста, нели ако некој е повеќе затворен, или интровертите се викаат и повеќе затворени сами со себе, дали се чувствуваат осамени, доколку многу е важно да си имаат барем еден, двајца блиски пријатели со кои што би размениле, она што рековте, јас сум ваков, ти како, нели би размениле одредени мисли за себе, односно би биле интимни, социјално интимни во смисла да си делат тајни некои или нели што им се случува на нив, да си разговарат и така натака. Така што може би имаат повеќе шанси за осаменост интровертните, ама не се изедначува тоа, не би ги, не се поврзуваат, не, тие работи. Тоа ме интересираше дали мајките што се плашат дека нивните деца не се дружат. Тоа ми е битно, значи тоа беше специјално. Да. На ова прашање многу ми е интересно да споделам. Најчесто родителите на интровертни деца стравуваат повеќе дека децата имаат депресија. Што не мора да значи, интроверцијата си е состојба во која што тие се чувствуваат окей, не е поврзана со степенот на нивното расположение. Они функционираат добро. Квалитетот на нивниот живот сметаат дека е доволно добар. Но останатите, гледајќи ги кои што не се баш во тој степен или на интроверција, тие имаат впечаток дека нешто страшно. Дека нешто не е во ред. Да. И не ги исполнуваат очекувањата на родителите. Тие мислат нивното дете треба да си игра, да биде со деца. Треба да е глумец, треба да води емисии на телевизија, треба да биде добар. Да, така е. Деспина, ме интересира ранливите категории. Особено нели оние спомнавте дека работите со луѓе кои што се нели зависници и така малце специфична категорија. Како се тие интегрирани во општество во однос на социјализација, односно ресоцијализација? Многу интересно и би рекла воедно и болно прашање, затоа што кај нас, за жал, се уште влада еден висок степен на дискриминација и на стигматизирање на лицата кои што се лекуваат или борат со зависноста, или може и да не се воопшто зависници, туку едноставно да користат дроги повремено, рекреативно, викендашки или како и да се вика. Меѓутоа, вклучувањето во процесот на интеграција, реинтеграција во општеството, во голема мера е спречен велам од таа дискриминираност која што ја трпат, поготово во оној дел за вработување. Една од најактуелните теми на младите, нели емисијава е за млади, па затоа и за тоа повеќе се задржувам. Една од најактуелните теми е како да се вработам, каде да се вработам, како да стигнам до еден удобен, комфорен живот во кој што нема да бидам економски зависен од другите. Вие ги спомнавте лицата со посебни потреби, јас би рекла лица дека тоа се во голема мера и лица со посебни способности, затоа што ние почесто се фокусираме на недостатокот кој што го има некој човек, на проблемот, можеби на зависноста, отколку да се фокусираме на неговите јаки снаги, јаки страни или резилиентни снаги, кои што навистина му прават еден подвиг во работата. Така да работодавците би рекла дека и општата популација, сите, кога би го подигнале степенот на информираност за тоа што значи
ранлива категорија на луѓе и дека навистина имаат многу способности и вештини за работа, мислам дека во голема мера ќе се реши голем проблем на младите. Тоа впрочем треба да биде од страна на организациите, невладиниот сектор, државниот сектор, како стратегија некоја има за да се случи ова? Па некое системско решение јас не гледам, а воедно и многу се радувам кога вака слушам дека голем број на невладини организации веќе активно работат на таа тема, на реинтегрирање на младите, на вклучување на пазарот на трудот соодветно, во процесот на ресоциализација. Ми се чини дека недостасува некоја општа стратегија. Ние конкретно за нашиот центар, кој што 9 години ниже успешни приказни во процесот на ресоциализација и рехабилитација на лица корисници на други, можам да кажам дека добро ни оди затоа што се трудиме буквално на секое поле. Тоа е процес кој што опфаќа повеќе општествени нивоа, не е само еден процес. Односно не е само едно ниво во кое што би требало да се вклучат младите. Така. Ме интересира. Веројатно некаде од погоре треба тоа системско решение. Да, претпоставам дека секогаш ова ни е 11 епизоди и секогаш имаме проблем во коренот, во суштината, дали образованието, дали треба малце државата посериозно да се фати, дали финансиски, дали со не знам подкревање на свеста, секогаш од таму тргаат сите проблеми кои што никако не можат да се решат, нели, горе отколку доле. Ајкен е прв младински центар во овој регион. Го кажувате како 3 во 1. Зошто е тоа така? Затоа што во Гостивар има 2 слични центри. Едната работи како co-working space, заедничко место за работа, и другиот центар, просториите на овие центар се отворени за младите. Има тие активности и програми. Но Ајкен, ние освен што имаме место за co-working space, значи изнајмуваме канцеларии, имаме исто место за младите да можат да поминуваат времето во нашиот центар, 24 часа отворен. Центарот е, имаме простори и за гейминг рум, ние кажуваме, значи за играње, имаме амфитеатар, младите да можат да гледат филмови, да гледат надпревари. Имаме една соба, фитнес соба што викаме, за релаксирање. И освен овие простори што ги имаме ние, 3 во 1 кажуваме зашто ние исто време соработуваме и со приватниот бизнис. Значи им помагаме на младите да можат да се вработуваат. Освен обуките и вештините што можат кај нас да ги стегнуваат, им помагаме и со вработувањето. Така. Сања, кажи ми, ти како дел од организација, колку мислиш дека овие центри помагаат при моделирање на условно кажано децата да стигнат да станат една условно кажано, не знам, здрава, млада личност, успешна, која што лесно може да плови во ова време? Дефинитивно принесуваат во тој процес, бидејќи станува збор за неформално образование, каде што младите се чувствуваат многу послободно и имаат можност пред се да се изразат на начин на кој што не можат да го направат тоа во формалното образование. И токму овие центри и овие организации, во Штип ние немаме таков центар и се надевам дека наскоро веќе имаме таква можност и таква просторија каде што младите може да се дружат, бидејќи тоа е многу битно кога една млада личност ќе се чувствува прифатено и каде неговата радичност ќе биде нешто кој што ќе биде ценено од останатите. Тоа токму што ние го правиме. Значи тоа има целата слобода да се дружи, слобода да го каже своето мислење без да биде подценуван, да биде исмејан, дури пак да сподели нешто кое што верувам дека не би го прифатиле дома или пак нешто со кое што не може да се разговара токму во формалното образование. Нешто за кое што ние се залагаме е тоа да успееме една млада личност да ја поттикнеме да излезе надвор од својата комфортна зона. Тоа е нешто што го нема во формалното образование. Тоа што ние го правиме е пред се прво помагаме на таа млада личност да може прво да го научи јазикот, зборама овде кога станува збор за оние обуки и кога некоја млада личност за прв пат ја напушта земјата.
да отиде на обука. Тоа е цел процес каде што ние разговараме со родители, потоа разговараме со професори за таа млада личност да напушти државата, да оди на некоја неформална обука надвор од државата. Па така им помагаме на сите нивоа, од почетно ниво, значи како таа млада личност треба таму да се однесува. Зошто треба тој јазик? Зборам за странски јазик, не зборувам за македонски јазик. Потоа, кои вешини таа личност ќе ги стекне таму? И зошто е добро понекогаш и да отсутствува од школа, доколку станува збор за една ваква дружба и за една ваква едукација од неформален карактер. И тоа е многу сменето, можам да кажам, од пред 5 години до сега, бидејќи и школите, и професорите, и родителите се многу поотворени за учеството на младите и вмрежувањето на младите во ваквите центри и во ваквата настава. Так. Тоа е нешто, мислам, што ќе биде двигател во иднина, бидејќи поврзаноста на невладиниот сектор со формалното образование е нешто што треба да оди рака за рака. Така е. Повели да. Што заборавив, нашиот центар исто така е инклузивен центар. Значи, ние имаме поширени врати, пристапени за сите млади во регионот. Имаме ориентација со Брајево писмо за просториите, исто така и за тоа ориентација во кој каде да оди тие лицата со попречености, например, која канцеларија каде е или која просторија каде е. Да се снајде. Значи инклузивен е центарот. Значи свативме дека организациите се клучна сила во оваа работа. Секако многу останува и до граѓаните да свесност на граѓаните да се подкрене, но пак ќе кажам, доколку тоа не се даде одоздола со клоца една буквално се издигне на една висина, за да можеме ние после тоа да го свариме, да го преработиме и да го искористиме, џабе можеме одгоре само да се парпелкаме и да пробуваме да смениме некои работи. За крај само кратко, што прават, како функционираат вакви центри во регионов, од типот на EU House, од типот на ICANN, од типот на Младински борд? Конкретно за Europe House можам да кажам само дека моделот на Europe House во Македонија прв пат се случи тука, односно се формира во Скопје. Пак сме лидери ние. Лидери сме, нормално се разбира. Со тоа што постои исто Europe House во Албанија и Europe House во Косово, а во другите, во целиот регион, да речеме, или бивше западно... Европ само го викаат. Европ, не, порано се викале центрите EU инфоцентри. Така да моделот, односно активностите кои тие ги имаат се многу слични. Порано беше МКЦ за една постара генерација, сега не постара, пардон, повозрастна, побајата генерација. Во секој случај постојат такви центри, постои таа мрежа, постои и во Македонија ги имаме инфоточки кои што порано биле по тој постариот модел, меѓутоа се е пренасочено кон поддршка на младите низ различните активности кои ги спомнавме на повеќе начини. Така. Ви благодарам многу за гостувањето, ви благодарам и на вас што бевте онлайн. Ја одјавувам оваа епизода со мисла дека ве молам, значи чувајте се, запазувајте ги мерките, внимавајте затоа што ова нема да се оди туку така, мораме малку повеќе да се вложиме и да дадеме. Се гледаме следниот вторник имаме една интересна тема, тоа е ќе разговараме отворено за маргинализираните групи. Довидување, пријатна вечер, побрзете дома, имате уште 1 час и 20 минути за да стигнете. Добра ноќ и се гледаме следниот вторник.